Остануваме во сферата на културата, односно уметноста, и го реализираме првиот разговор во студиото на Македонија наутро утрово. И веднаш ќе посакам добро утро и добре дојде на мојата гостинка, Снежана Мелник, уметничка. Добре дојдовте. Добро утро, фала за покана. Убава можност да поразговараме малку и токму преку овој разговор да ги запознаеме малку вашите, нашите гледачи со вашиот живот и секако вашето творештво. И она што е особено интересно, вие сте родена украинка, но веќе 7 години живеете и творите овде во Македонија. Најпрво би сакала да ве прашам како се прилагодивте во Македонија и што е тоа што ви недостасува од родната земја Украина, не можете овде да го надокнадите? Македонија многу убава земја за живење. Не беше премногу тешко да се прилагодам, ама секога си како имав проблеми со јазик, со требаше им време да најдам друштво што ти одговара за интересе што ме битни во мојот живот. Прва таква здружение ми беше танго школа. Благодарам многу на луѓе што ме прифатели како член на тоа здружение. После многу благодарна на моји колеги што уметници што прифатиле мене како колега. Колку лесно или тешко ви беше да го научите пред се македонскиот јазик? Веќе убаво го говорите. Мислам од првиот момент кога седнав со прва жена што запознав во Македонија, разбирав македонски јазик. Да. Ама со нејзин маш ми требаше една година да сфаќам што ми збори. И затоа тоа зависи од човек на човек, колку човек сака ти донеси некои информации, колку заинтересиран да ти раскаже нешто и ти колку се спремен да разбереш јазик. Мислам, во принцип не е тешко за исти сме славенска група на јазици. У Македонија живеете веќе 7 години со вашиот сопруг и двете дечиња, стекнавте на вистина многу пријателства и има ли некоја случка која што би сакале да ја споделите, затоа што секогаш со луѓето кои што доаѓаат во Македонија има интересни случки кои што се дел од нивните почетоци, почетокот на живење и творештво, еве да речеме. Па, очигледно толку премногу интересни работи се случува во живот и живот толку интензивно тече, кога викаат колку досадна во корона или колку досадна во живот. Јас немам такви проблеми, мојот живот многу интензивен. Например, ова година јас имав 10 реализирани проекти, тоа е изложби групни. На вистина сте многу активни, да. И уште две треба до крај на година да завршиме и па, секој ден е интересен. Не можам сега одма така Да. Еве сега ќе започнеме со она што значи уметност и дел од вашето творештво. Вие имате завршено моден дизајн и практично овде во Македонија почнавте и да творите и се одлучивте да бидете креативни најмногу нели во акварел техника. Она што сликате се, колку што знам јас, портрети, пейсажи, психолошки слики, најразлични теми. Еве кажете ни нешто за вашето творештво, што ве води, од каде инспирацијата за да ги создадете тие уметнички дела? Јас мислам воопшто уметност тоа секогаш повише филозофија, наше наблюдување на живот. Ако на човек интересира природа, он пресликува убавини од природа што наблюдува. Ја разбирам зошто многу македонски уметници сликат пејзажи на кои извадат убавина на природа, планина, реки, езера, не знам, куки, што зградени во Македонија. Мене повише интересират луѓе, нивни емоции, доживување, како преку ликот или движење на тело човек доживува некои моменти на животот. Тоа е всушност и најтешкиот дел од уметноста, да ги доловиш тие моменти кај луѓето и сето тоа да го представиш реално на платно, нели? Ама и најинтересно. Најинтересно, да. Навистина голем предизвик. Рековте дека имате навистина многу активности за сите овие години творештво, реализиравте голем број на изложби, дали самостојни, дали групни, па кажете ни дел од тие активности кои што ги имате реализирано, а ние додека разговараме за уметноста ќе ги погледнеме фотографиите кои што ги имаме подготвено. Прва изложба што јас имам во Македонија, поддржана со Министерство на култура, беше во Кавадарци. Сакам да благодарам Владимир Тимков, беше тогаш директор на Дом на култура. Он беше еден од луѓе што многу ми помогнав во уметнички живот во Македонија. Така. После имав уште многу изложби и со поддршка на Министерство на култура, со поддршка на други луѓе, на
приватни организации. Сакам заблагодарам Саша Шатаровски, кој е еден од први луѓе што ме поддржува во Македонија и направи ми прва изложба, аматорска абсолютно. Така. Кога гледам пред изложба пред 5 години ми станува ми смешно, ама тоа беше многу наивно и многу чисто. Веќе ги гледаме фотографиите кои што ни ги испратив, тоа ова се дел од вашите уметнички дела, така? Да, да. Да. Убава можност да се погледне сето ова и секако сигурно дека било големо задоволство на сите оние кои што имале можност да ги погледнат вашите уметнички дела на изложбите. До сега имате 12 самостојни изложби и учество на 30 меѓународни колони изложби низ Македонија и Европа. И станува збор за еден краток временски период, 5 години, меѓутоа сепак многу плоден период со дела. Особено ова 2020 година која што полека одминува, ви имавте повеќе изложби меѓу кои во Македонската опера и балет, Младинскиот културен центар, потоа во Албанија, Бугарија, побудивте интерес кај македонската јавност, нели, онаму во земјите каде што се сте биле. Каде може да се најдат вашите слики, освен еве на изложбите кои што ги споменавме? Моментално почнаме една соработка со македонска платформа што викат Аурум. Многу благодарна на овие дички, они стварно како ангели ми дојдат во живот, Марија и Влада. Они организирале една платформа на која уметници од Македонија, од странство, можат представат своје дело. Тоа може да биде и театар, и скултура, и сликарство. Почнав со нив соработка. И соработка беше успешна, што во тој момент, кога ставаме страница 16+, мислим не што портал беше хакиран, ама остварито дојде многу мои следици на страница и беше ми многу пријатно. Изненадување. Остана уште еден месец, 30 дена до крајот на ова 2020 година, меѓутоа вие за последниот месец декември од оваа година имате планирано голем број активности. Она што денеска ќе го најавиме е изложбата во Македонската опера и балет, која што ќе се случи на 9 декември. Тако планираме. Дарија Андовска ми предложи еден проект во кој сакаме да сликам акварелни портрети на живи македонски композитори. Да ни чекаме, да така? Остави убавина од луѓе сега моментално. И вториот проект ќе биде очигледно онлайн настан со група на 8 уметници. Христина Тарабонова, координатор на тојот проект, насловно проекта Слободени. И ови два проекта многу битни и многу интересни за мене. Значи, пред новогодишните празници, максимално активни во рамките на уметноста која што ја создавате и сето тоа, нели, да можете да го представите и пред стручната уметничка јавност, но и пред љубителите на уметноста. Колку сте задоволни од критиките кои што ги добивате за вашите дела? Критика секогаш многу битна, затоа што стварно покажува што луѓе општо заинтересирани во тоа работа што ни колку би не сакам да кажеме уметници што ми твориме за себе, секако за себе, ти си во процес на работа имаш големо задоволство, ама и ти треба фидбек од публика. Така. Тоа е најважно. И искрено да кажам пред 5 години кога сите кажале браво, аплауз, девојче, добар почеток. Ама еден колега ми кажа, кога ти почна да кажа од критика сериозна со негативни моменти и баш критика, тога знаеш што ти почнаш тоа да правиш нешто сериозно. Да, да. Морам да ве прашам, што најмногу ви се допаѓа во Македонија? Да направиме една споредба на животот и културата во вашата родна Украина и овде Македонија. И темперамент, начин на живот, култура на живење на народот, повде ќе споменеме и гастрономијата, природните убавини. Ајде издвоите ни нешто од Македонија што најмногу ви се допаѓа. Пред неколку недели јас бев на гости во Крушево и видов прекрасен еден поглед што вика Пелагонија. Мислам, едни од прекрасни моменти што јас доживеав во Македонија тоа поглед на убавина на природа што постои. Така. Секако прекрасни луѓе во Македонија, тука ние можам да оддела македонци и украинци, исто сличен темперамент, да, да, исто гостеприимливи, исто многу со отворено срце ти прифаќаат, тоа е мислам во човечки живот многу битно. За општо, на пример, и за оваа ситуација, за
луѓе да останеме луѓе, емоционален контакт да задржиме. Не напразно велате дека човек кој што има многу пријатели е богат човек, така што... Мислам најголема богатство. Со пријателствата кои што ги имате стекнат овде во Македонија и нивната поддршка, вие сте навистина богата личност, особено пак и во сферата на уметноста која што ви дава дополнително мотивација да работите и да творите поуспешно. Ова моја најголема среќа што јас имам, тие луѓе што запознавам и понекогаш чудам зошто и како ми доаѓаат толку убави луѓе, викам ова поклон од се свет. Убавите луѓе привлекуваат слични на нив, убави луѓе. Надево. Така. Конкретно разговор да ве прашам, останувате во Македонија, каков е планот понатаму? Моментално план ке живееме во Македонија, за еднина немаме плани за понатаму. Нека трае убавото додека трае, па плановите сами ќе си дојдат во иднина. Останува да ги поканиме гледачите, она што го планирате, 9 декември, Македонската опера и балет, изложба на Снежана Мелник во соработка со незините пријателија. За следните ваши активности ќе ве следиме и сето тоа ќе го представуваме на нашите гледачи. Благодарам вас за покана.